Раѓањето на Република Македонија е одлука на секој маж и секоја жена и на сите учесници во народно-ослободителната борба. Секој од нив препознал дека е време за избор и време да се биде дел од историјата, што ќе се памети, рече синоќа во своето обраќање премиерот на Република Македонија Зоран Заев. Оддавајќи им почит на оние кои своите животи ги дадоа за да го остварат својот сон за слободна и независна Македонија, премиерот истакна дека празниците не треба да бидат само протокол, туку секоја генерација треба да се запраша како да го сочуваме она што творците на оваа држава ни го оставија, но и како да направиме чекор повеќе да ги прошириме нашите видици. Секоја генерација, но најмногу политичките лидери и избраниците на народот имаат должност и обврска да зачуваат државноста, а на генерациите што доаѓаат да им овозможат пристојно место на живење. Македонија беше создадена како дом на слободата за сите нејзини граѓани. Македонија на сите и за сите. Должни сме на сите наши деца, на нашите идни генерации, да им дадеме доволно причини да си го видат своето, собственото место во домот Република Македонија. Продолживме постапките на борците и ги остваривме нивните соништа да направиме држава во која граѓаните ќе имаат свој достоинство, напредок и просперитет, истакна во обраќањето градоначалникот на Прилеп Илија Јовановски. Сите сакаме просперитетна Република Македонија да оди во евроатлантските интеграции. Тоа го сакаме сите ние, а знаеме дека патот е тежок. Патот е долг, ама тој пат сите заедно ќе го изјадиме. И знаеме затоа што на крајот на тој пат не чека светла иднина. Тој пат го одбраа младите, тој пат го одбраа студентите, тој пат го одбраа бизнисмените, уметниците, спортистите и сите граѓани, најголем број дел од граѓаните на Република Македонија го одбраа овој пат и ќе го изодиме. Прилеп и Куманово за прв пат годинава заеднички го слават овој ден, разбивајќи ја предрасудата каде пукнала првата пушка. Таа пукнала таму каде што одлучиле нашите предци, рече градоначалникот на Куманово. Токму поради нив, благодарејќи на тие генерации луѓе, денеска живееме на оваа парче земја кое што сите ние ја сакаме и веруваме во нејзината иднина. И затоа истите тие не обрзуваат. Таму кај што тие застана, да продолжиме сите ние заедно. Нашите предци не обрзуваат да денеска, почитувајќи го минатото и историјата, следејќи ја нашата Македонија низ формата на една вардарска, социјалистичка република, денеска Македонија, продолжиме на патот кон европеизацијата на Република Македонија, една стабилна држава, вредна за достоинствен живот на секој нејзин граѓанин. Синокешната прослава за прв пат годинава беше збогатена и со електронска илуминација која на присутните им овозможи впечатлив приказ на настаните од 10. октомври 1941 година, кои го значија почетокот на народната револуција. Импровизираниот напад на участакот од страна на припадниците на армијата на Република Македонија, како и величествениот огномет организиран од локалната самоуправа, исто така беше во духот на прославата на националниот празник. Државната делегација, гостите, но и граѓани го посетија и меморијалниот музеј 11. октомври, каде вчера беше поставена една од двете копии на орденот Народен херој, кој Прилеп сосема заслужено за сите паднати борци и учесници во народно-ослободителната борба во 1975 година го доби од маршалот на Социјалистичка федеративна република Југославија Јосип Брос Тито.